Се си има камера. Гледате, се е мирно. Ова ви е се. Колеги пратеници, како што може да приметите, се е во ред во салата, Комисијата за финансирање и буџет работи нормално, се води дебата. Колегата Ѓорчев има реплика на моето излагање и затоа се молам, колеги пратеници, да го слушаме колегата Ѓорчев. Повелете, господине Ѓорчев, говорете. Благодарам. Значи, јас им благодарам на новинарите и претставниците на седмата сила што дојдоа. Затоа што единствено така можеме да имаме нормална атмосфера и можеме да имаме ситуација во која што не дофрлаат пратениците на СДСМ. Значи, сега кога имаме камери, имаме елементарно коректно однесување од СДСМ, а додека камерите не беа тука, додека немаше оглед на јавноста, имавме дофрлување, јас не можам да почнам 10 минути да зборувам. Еве, ова со овие дофрлување зборувам. Со овие дофрлување. Колега Ѓорчев, се извинувам. Тоа е ваша белешка или лично упатена до мене. Се извинувам, мора да ве прекинем и да реагирам. Пред два дена, кога колегите пратеници од ВМРО-ДПМНЕ тропаја по клупите, никој не им викаше новинари. Пратениците од опозицијата најнормално си говореа. Вакви забелешки лично до мене не ги прифаќам. И тоа не е процедурално. И не ви го прифаќам. Господине Мисовски, господине Мисовски, вие пред два дена направивте работа која што ниту еднаш не се случила во овој парламент, во ова собрание 22 години, а тоа е да се почне седница на комисија во собрание без претставник на влада и да се почне седница на комисија со присуство на тројца членови без кворум. Значи, тоа е како ние да се собереме 10 пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, да влеземе во пленарна сала и да кажеме дека ние ќе правиме седница. Тоа е буквално така. Значи, почитуван господине, би замолил, еве, елементарни услови нема, повторно. Значи, она